Продолжиме со господин Васка Петрович, акутно на сектор за анализа на пазар, со незината презентација. Со значителна пазарна моќ на тој релевантен пазар.
Имаме од распишано тендерски постапки кои што се во тек, веќе во една фаза се отворени понудите за определување на консултант за развој на методологија за пресметување на целите за бистрим пристап и предположба на бистрим услуги, па исто така базирани на логик методологија и пресметување на малопродажните цели на пазарот за пристап и јавни достапни телефонски услуги на фиксна локација, на веќе определениот оператор со значителна пазарна мод, како и минималниот пакет при изнајмени линии. Тие се веќе во финална фаза и по случување на договорот ќе отпочне процесот на затоа што имаме повеќе јавни консултанции. Консултација ова е само најава за тоа што следува до крајот на оваа година. Во однос на конкурентските предуслови кои што со регулација и со определување на оператори со значителна пазарна мод како и наметнати обврски на истите, тука имаме штикла дека работата е завршена, дека е наметната, како и дека таква обврска не е наметната на операторите. За овој слайд ќе се согласат и сите оператори дека сите обврски, сите конкурентски предуслови се наметнати од страна на агенцијата на операторите. Наметната услугата избори предизбор на оператор од 2007 година. Наметната обврската за функционира системот за пренесување на апликацијата за преносливост на броеви од 2008 година. Интерконекцијата помеѓу фиксни мобилни оператори и мобилни има и исклучени интерконекцијски договори. Разврзан пристап на локална јамка има обврска оператор со значителна пазарна мок и до сега еден склучен договор за разврзан пристап. Исто така обврска за бистрим пристап и предположба на бистрим услуга од 2009 година, изнемување на големо на предплатнички линии, исто така пристап до јавна мобилна комуникацијска мрежа, обврска има од имобел како оператор со значителна пазарна мок за национален роуминг и виртуелен мрежен оператор, давање на својата мрежа, и цени базирани за трошоци за интерконекција, цените за завршување на повик и развој за пристап на локална јамка. До овој период овие цени се пресметани врз основа на овој модел, што споменав предходно, со новите постапки до крајот на годината ќе се развиваат и два нови модела. Врз основа на податоците од четвртиот квартал, заклучно со четвртиот квартал 2010 година, на 35 оператори даватели на услуги обезбедуваат јавно достапни телефонски услуги на фиксна локација. Резултатот е 413.000 активни фиксни линии. Индикаторот за број на фиксни линии според популација 100 е со четвртиот квартал, во четвртиот квартал е 20,12, кој што индикатор сега од квартал во квартал значително опаѓа. Во Европската унија, во ЕУ 27, овој индикатор е 40, кај нас е 20,12 со континуирано опаѓање. Имаме значителни промени на пазарното учество на Македонски телеком како оператор со значителна база на мок на овој пазар. 77,49% во однос на бројот на фиксни линии и 87,9% во однос на вкупните приходи од пристап и јавно достапни телефонски услуги на фиксна локација. Меѓутоа, не земајте ги тука во предвид пакетите за услуги, односно оваа услуга вклучена во пакет, затоа што на тој начин не може да се одвојат приходите колку се за пристап до јавна телефонска мрежа на фиксна локација. Че од квартал во квартал значително опаѓа учеството на Македонски телеком во однос на претходниот квартал од претходната година за 6% е опаднато учеството на Македонски телеком, додека во однос на истиот квартал од претходната година за 1,7%. Доколку го разбидуваме учеството на овој пазар во однос на вкупните приходи, Македонски телеком учествува со 87%, како што споменав, меѓутоа другиот дел, најголемото учество кој имаат Омнет и Ван, операторите, кабловски оператори кои што учествуваат на овој пазар, се со незначително учество. Во однос на просечниот број на повици по предплатник и обем на собраки по предплатник, во овие клики се представени просечен број на повици, меѓутоа преземени во основа на сите оператори кои што обезбедуваат услугата како аверич. Се разбира дека за секој оператор поединечно ако се пресмета,
ќе има значи тоа одстапување на новија бројки, меѓутоа упростено ова просечен број на полици по претплатник во четвртиот квартал е 71 месечно, од кои што 58 се во сопствената мрежа, додека кон други полици, кон други фиксни мрежи има претплатниците вртат просечно во еден месец 14 полици, а кон мобилни мрежи само 9 повика прават во текот на еден месец. Во однос на сообраќајот, 182 минути просечно зборуваат нашите претплатници од мрежа на фиксна локација, од кои што 128 минути ги говорат во својата мрежа, додека 36 минути кон други фиксни мрежи, а само 13 минути кон мобилните мрежи во реално. Бројот на просечниот обем на сообраќај во претплатник пропорционално со на дека бројот на претплатници паѓа и кој во сообраќајот од секој квартал во квартал се намалува, од 185 минути во 2009 година се намалува на 182 минути во четвртиот квартал од 2010 година. Меѓутоа, со склучување на договор за предизборен оператор помеѓу операторите, помеѓу Македонски телеком и Тимобил, бројот на минути кои што се обезбедуваат преку услугата предизборен оператор во однос на претходниот квартал од 2010 година е зголемен за 13,5%. Значи, овој сообраќај, како се зголемува бројот на претплатници кои користат оваа услуга, расте од квартал во квартал. Секупно, постои благо опаѓање на обемот на сообраќај што завршува во телефонски мрежи на фиксна локација, со случај на четвртиот квартал каде што има раст од 8%, и континуиран раст на обемот на сообраќај на големопродажно ниво што транзитира низ телефонските мрежи на фиксна локација, односно 50% во однос на вториот квартал од 2010 година. Секупно тоа значи дека четвртиот квартал во однос на претходниот за 8% е зголемен сообраќај што завршува во мрежи на фиксна локација, додека сообраќај што транзитира низ мрежите е зголемен за 22%. Иако споменатите цени кои што беа донесени врз основа на нашиот развиен потома плорик модел поминат из нами јавна расправа со операторите, се пресметени цените, тие се имплементирани во првиот квартал од 2011 година, така да овие податоци што се тука презентирани, значи се без влијанието на ново пресметаните цени. Во однос на пазара за мобилна телефонија постојат три мобилни оператори кои што се активни делуваат на истиот и секупно прават и имаат 2.153.000 активни претплатници, имајќи во предвид дека активен претплатник е се оној кој што прави во претходните 3 месеци некаков електронски комуникациски настан и тоа представува близку 105% пенетрација на пазарот за мобилна телефонија. Имаме значително влијание на учеството на операторите врз основа на бројот на претплатници. Тимобил има 55% учество на врз основа на бројот на претплатници на пазарот, Роман учество со 24% и 20,54% и Роман учество со 20,54% четвртиот квартал од 2010 година. Тука може да се забележи континуиран раст на вкупниот обем за сообраќај. Сообраќајот представени во овој график, сообраќајот што е во собствена мрежа од четвртиот квартал, значи на годишно ниво од четврти квартал 2009 до 2010 е зголемен вкупно за 8%, додека сообраќајот кој кон други мобилни мрежи што е значителен индикатор е зголемен за 44,7%, а секупно обемот на сообраќај кој што започнува од мобилните мрежи е зголемен за близко 15% на годишно ниво. Новите цени кои што беа имплементирани, во септември 2010 година, ние можеме да го видиме резултатот за еден квартал што како тоа предизвика. Одржан за првиот квартал 2011 година, рокот за доставање на извештаите е 15 мај, така да ние воопшто ги немавме, за да подготвиме и за да видиме да презентираме кои се резултатите од ново имплементираните цени во однос на вкупниот обем на сообраќај и растот и меѓусебно помеѓу операторите, така да на наредниот јавен состанок ќе имаме повеќе информации како моделите, како ново пресметаните цени влијаеле врз